Градоначалникот на општина Јагуновце Тони Коцевски, кој е кандидат за уште еден мандат, денес заедно со директорот на Агенцијата за катастар на недвижности ја промовираа можноста документи од надлежноста на оваа институција да се издаваат во зградата на локалната самоуправа. Имотен лист прв доби градоначалникот на општината Тони Коцевски. Да, значи, Агенцијата за катастар на недвижности воведе нова апликација, тоа е КАТ шалтерот. Оваа апликација беше промовирана во јануари оваа година. До сега имаме склучено 136 договори и издадено преку 6000 имотни листови преку оваа апликација. Апликацијата овозможува поврзување на геодетските компании, нотарите и општините да издаваат имотни листови, листови за предбележување на градба, листови за времени објекти, значи оние податоци кои што ги издава катастарот на своите шалтери, сега е овозможено и општините да ги издаваат во име и за сметка на катастарот. Општина Јагуновце е одличен пример, значи општина Јагуновце е трета општина во Република Македонија која што веќе од денеска па натаму за своите граѓани ќе може да издава имотни листови. Апликацијата овозможува издавање на имотни листови како за територијата на Јагуновце, за територијата на Тетово, така и за територијата на цела Република Македонија. Значи, граѓаните веќе нема потреба да одат до Тетовскиот катастар за да ваѓаат имотни листови, туку може да тука, во Јагуновце, и тука да си го добијат имотниот лист. Значи, денеска го извадивме првиот имотен лист, тоа е имотниот лист за мојата имотна состојба, значи за мојата куќа и дворното место, и со тоа го отпочнавме процесот на овозможување на секој наш граѓанин да извади имотен лист и соодветна друга документација пропишана во апликацијата, не само на територија на општина Јагуновце, туку и на ниво на цела Република Македонија.